Добро вечер. Ова се настаните на денот. Електронска евиденција за тутунопроизводството за помалку малверзација. Во македонските компании доаѓаат првите странски експерти. ССМ им нуди помош на стечајците да го остварат своето право. Продолжуваме по рекламите. Откупени се 27,5 милиони килограми тутун или преку 80% од договорените 32 милиона килограми. Просечната цена достигна 154,65 денари за килограм. Според министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Димовски, годинава откупот е значително поинтензивен, но цената е пониска. Досега немало ваква динамика на откуп од 17 декември, кога започна целиот процес до 24 февруари, преземени се речиси 85% од договорените количини. Целта е за што пократко време да се откупат преостанатите договорени количини, а потоа и дополнителните 10 до 15% вишок производство, пишува на официјалниот сајт на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Лани откупната цена изнесувала 182 денари за килограм, а годинава е 15% пониска, затоа што квалитетот е полош, пред се поради лошите временски услови, енормните врнежи и високите температури, кои резултираат со појава на болести. Министерот информира дека повторно има ситуации на склучување на двојни договори, но и нивниот број е драстично намален. Со цел поефикасни контроли, планирано е воведување електронска евиденција на површините. Експертите порачуваат производството на ориентален тутун во земјава да биде до 26.000 тони, затоа што така ќе се обезбеди стабилност на пазарот согласно потребите на индустријата. Во следниве неколку дена во Македонија доаѓаат првите 16 странски експерти. Практичари кои ќе работат во компаниите кои се пријавија на јавниот повик за проектот за ангажирање странски експерти за потребите на домашните компании. Првата група на странски експерти ќе биде од Холандија и Германија и ќе престојува во Македонија заклучно со април годинава. Компаниите за експертите ќе имаат минимални трошоци, односно само трошоци за нивниот престој во Македонија, а големите трошоци како што се дневниците и транспортот ќе ги покрие владата и низините меѓународни партнери од Холандија и Германија. Во првата фаза од проектот, односно на јавниот повик, вкупно апелицирале 100 македонски компании кои изразиле потреба од ангажирање на 105 експерти на целата територија на Македонија и од скоро сите дејности.
Сојузот на синдикати на Македонија преку своите правни застапништва им нуди помош на стечајните работници да го остварат своето право кое што произлегува од Законот за материјално обезбедување на невработените лица поради приватизација на предпријатијата со доминантна собственост на државата во периодот од 2000-та до 2004-та година. Председателот на ССМ Живко Митревски денес купати апел и нагласи дека сите работници треба да ги искористат бенефитите кои што ги нуди овој закон. Со овој закон се опфатени лицата кои останале без работа како резултат на приватизација на компанијата која била во државна или доминантна собственост. Овде ги завршуваме настаните на денот. Со повеќе информации следете на утре. Следува спортот. Ова се настаните од спортот. Ставрев ќе дели правдата во Лион. Нов мајсторски потек на Федерер. Джонсон од лето во Мехенгладбах. Александар Ставрев, најдобриот македонски интернационален судија, ќе дели правдата на вториот надпревар меѓу екипите на Лион и Черноморец Одеса. Дуелот ќе се игра во четврток од 21 часот на стад Жерлот. На Ставрев ќе му помогнат Маријан Кировски и Дејан Костадинов како линиски судии. Четвртиот судија ќе биде Никола Караколев, а зад головите ќе бидат Димитар Мечкаровски и Дејан Јакимовски. Роже Федерер се врати на тениските терени. Во Дубај заигра прв пат по полуфиналниот пораз на Австралија Оупен од Рафаел Надал. Во првото коло го совлада Бенјамин Бекер со 6:1, 6:4, а навивачите ги одушеви со поен во кој противникот го лобуваше со специфичен удар. Фудбалерот на Хофенхајм Джонсон Фабијан од следната сезона ќе игра за Борусија Мехенгладбах. Борусија во понеделникот соопшти дека американскиот фудбалер ќе подпише 4-годишен договор. Джонсон е дел од младата репрезентација на Германија која во 2009 година го освои европското првенство, но во 2011 година одлучи да игра за селекцијата на САД. Во дресот на САД има одиграно 18 меча, додека во Бундеслигата како играч на Волфсбург и Хофенхајм има настапи на 91 натпревар. Со ова ги завршуваме настаните од спортот. Следува временската прогноза. Денес имаме претежно сончево време со мала локална умерена облачност. Максималните температури се движат од 8 до 14 степени. И во наредните денови се очекува да преовладува претежно сончево време. Затоа искористете го времето и прошетајте. Овде ги завршуваме информациите на денот. Останете и понатаму со програмата на Телевизија Свет со нови информации. Следете не и утре.